Моја покана дојде во посета на нашиот универзитет познатиот професор од македонско потекло Ендрю Росос, кој што според платација што ги прочитав е роден во Бомбел во Егејска Македонија, сегашна Грција, кој што докторирал на универзитетот Стенфорд во Америка, еден од најпрестижните универзитети, а работи долги години како професор на универзитетот во Торонто, Канада, каде што и живе. Поводот беше средбата со него во Македонската академија на науки и уметности. Бевме заедно со председателот на МАНУ, академик Владо Камбовски. Таму се сретнавме и тоа навистина мене ме мотивира да му дадам покана на професорот Росос да дојде тука, да ни биде гостин, да поразговараме со него. И тој го прифати тоа. Ми е мило што го прифати. За другите работи, во однос на неговата книга, значи, за мене лично, е значајна таа книга. Препорачувам оние кои што ги интересира Македонија, македонската историја, да ја прочитат, бидејќи книгата се занимава со историјата на Македонија од антиката до најново време, посебно насловите на деловите за историјата на македонскиот народ се интересни. Например, има делови кои се после периодот меѓу двете светски војни, пред Првата светска војна, посебно еден дел со наслов има тугинци во своја земја и така натаму. Такви наслови кои што се интересни, да речам, не само од научен аспект, меѓутоа, во кои што се внесени одредени емоции заради судбината на македонскиот народ. Меѓутоа, она што е многу карактеристично за книгата е што е строго научна во смисла на фактографија која што е дадена, и аргументацијата која се дава во целата книга.